денеска на дневен ред и разговаряме по завършната сметка на община Битола за 2015 година. И аз са оттегли подателци, 12 страни, анализа на завършната сметка. Ако почвам сега детално да разговарям това, мислам дека ќе треба председателката да направи 2 паузи сурчи. Глава, ова е отрена на страна, затоа што истото тоа, кога ви разговарат и за регламацијата на бюджетот, има ние кој беше на некој друго место, не сте се концентрирани и денеска имаме завршна сметка со последица на тоа што не сакате да коригирате одредени работи за кои што опозицијата добронамерно ви и навремено ве опомена. Но да се вратиме на кратко со бројките. Во презентацијата, така сладко срочена од страна на општинската администрација, беше кажано дека локалната самоуправа после една деценија, преход деценија и плюс на власт во Битола, има реализирано и почеа да се редат некои проекти. Кажа дека дека Битола е најградска Битола, дека буџетот се финансира директно од наши пари, дека соедно се работи домаќински и транспарентно. Сега со ред. Повеќе за една деценија на власт, тоа се над 250 милиони евра поминати низ оваа зграда тука, низ оваа општинска администрација и подпишани, ставени со подпис на овој градоначелник. Над 250 милиони евра. Да биде абсурдот поголем, најградска Битола. Денеска на дневен ред имам уште една точка на која што ќе водиме дискусија за да се организираме како да извршиме заловување на дивите коњи кои што летаат низ Битола и како да имаме третман спрема нив. Значи во таа најградска Битола денес слободно по широк сокак се движат коњи и на главните магистрални улици возачите низ оваа најградска Битола прават сообраќајки со тели коњи. Тоа е последна декада владење на оваа власт со овој градоначелник. Домаќински и транспарентно. За тие кои што не знаат, ќе ги подсетам. Веќе втора година со ред, председателот на Комисијата за контрола на материјално-финансиско работење, Никол Черкуловски вика, Комисијата се состане и разгледа материјалите и гласаше со 3 гласа за. Другите 2 гласа или другите 2 представници од опозицијата не присуствуваат на таа комисија. Зошто? Затоа што последниот пат пред 2 години, кога побаравме отчет од општината и од општинската администрација заедно со градоначалникот Талески, како и каде се потрошени за еден квартал 2,6 милиони евра, ние до ден денес немаме добиено никаква информација. Значи, колеги, не станува збор за 2,6 милиони денари. Станува збор за 2,6 милиони евра. Во тој квартал има по 80.000 евра потрошени за трошоци бонусна репрезентација од страна на градоначалникот. Тоа се за 3 месеци, по 30 дена, 90 дена. Како се тргнат саботите и неделите, нешто над 1000 евра дневно за репрезентација. Одговор не добивме како се потрошени тие пари. Не добивме информација како се потрошени тие 2,6 милиони евра. Тоа е за домаќинското и транспарентно работење на општината, општинската администрација и домаќинското и транспарентно работење на буџетот, со буџетот. Инаку, според член 45 од статутот на општина Битола, ние како Совет на општина Битола имаме можност и потреба и обврска деце да вршиме контрола на материјалното финансиското работење. Во бројки за оваа година буџетот во 2014 кога се носеше беше 27,5 милиони евра, од кои што 2,5 милиони евра ни беа предвидени како кредит. Кредитот не го добивме, ребаланс направивме и стигнавме до сума 24 милиони евра.
за на крај, завршната сметка да биде 20 милиони евра. Тоа е за сумата со која што се затвора 2015. Од очекуваните 27,5 милиони евра и покрај сите наши добронамерни сугестии, дека тоа е нереално и абстрактно да се размислува, стигнавме до 20 милиони евра или по проценти. Тоа е 27,27% отстапување од предвиденото или скоро 30%. Или една третина сме го промашили буџетот. Спорувам како општина, а една третина сте го промашили буџетот, спорувам како власт на владење. Дали знаете што се случува со една фирма која ќе го промаши буџетот на 30%? Тоа што се случува со фирмите во битолското стопанство. Имаат многу тешки години, најчесто завршуваат со стечај. Битола е на тој пат, таа најградска Битола, во која што е домаќински и транспарентно се работи. Имаме намалени суми за уредување на градежното земјиште, што е сосем очекувано, затоа што ова намалување се гледаше уште пред 2 години. Од 2011 до 2013 беа собрани 5,2 милиони евра однос на пари во однос на буџетот, платени за комунари во бившата касарна или Златери. Од нив се инвестирани околу 180.000 евра, останува да висат 5 милиони евра, за кои што денеска некој ново јавно обвинителство, специјално наречено, го чешла буџетот и чешла документите и го проверува работењето на општинската администрација на чело со градоначалник. Велите дека инфраструктурата била многу добро сработена. Ако се измери површината на која што должината на која што турен асфалт, тоа е на 2 километар асфалт. Но, за да звучи тоа убаво, дали знаете дека минатата година си има турено 1000 метри асфалт. Или 100.000 сантиметри, или 1 милион милиметри асфалт. 1 милион. Многу убаво звучи. Должината на асфалт која што има турено општина Битола. Реално сте сосема поинаква кога ќе се видат нормалните мерки. Значи, од 1 милион милиметри, 1 километар асфалт за општина Битола, мислам дека областна инфраструктура сосема промаши на година. Екологија. Униза се нишат загубите не само на материјално ниво, предизвикани од еколошката катастрофа во која што е Битола, а имаме намалени суми за екологија. За туризам не може да станува збор. А од друга страна, реализираните проекти растат. Стадионот се уште представува само абстрактни мека, базенот, спортската сала, исто така. Имавме една болна точка за битолчани, визави вработувањето, а тоа е иселувањето. Денес во Битола си имаат иселено над 30.000 луѓе. Вчерашниот ден имав скајп разговор со мои пријатели во Јапонија, Дубај, Виена, Лондон. Тоа само покажува дека луѓето со кои што вчера сме пиле кафе на широк сокак веќе не се меѓу нас. Се заминати во белиот свет. Денеска од Македонија се селува најработоспособната генерација. Таа генерација која што треба да го прави растот во економијата во државата. Луѓето што требаше да отвараат или да работат фабрики, те не сработат натаму. Дали знаете дека денес, во 21. век, најголемо ниво на патриотизам е отварањето на фабрики и зачувување на работоспособното население во својата држава. Фабрики кои што ќе бидат отворени, структурирани од генерацијата која што треба да го носи растот на оваа држава. Тоа е патриотизам. Од
буџетот се гледа дека неатрактивноста на градот добива огромни размери. Уредувањето на градежното земјиште и комуналите полност на тие ставки покажуваат дека е намален интерес за града и во Битола. Тоа не поврзува со уште еден друг факт, а тоа е дека пазарот на недвижности е секогаш поврзан со пазарот на труд. Во оние делови од државата и во оние држави каде што имаме пазар на труд, секогаш имаме раст на пазарот на недвижности. Затоа што луѓето кои што се вработуваат, луѓето кои што генерираат приливи и приходи, сакаат да си овозможат услови за раст како сопствен, така и формирање на фамилија. Тоа е природен тек на човек. Денеска тоа го немаме во Битола. Тоа се фактите кои што реално можат да потврдат денешната состојба во градот, а убаво се гледаат и избројките и анализата на буџетот, ако се прави цифри. Зошто па да не си замерат луѓето кога се париме со 8500 денари минимална плата, а од друга страна 10 и 80, нека бидат и 12, нека бидат и 13 и 14. Пазарната кошница вели дека се потребни 30.000 денари. Значи 1:3 се примањата што се добиваат во новите фабрики инвестиции спрема реалната потреба за живот. Како тоа што очекуваме да имаме раст на економијата во градот, за кој што ние како Совет сме должни да се грижиме. Јас би зборувал и за странските инвестиции, за парите кои што се вложени за тоа, неочекуваноста, но сепак вашата агенда денес е крајно јасна, да поддржите уште една завршна сметка на поразителна економска година за општина Битола, година во која што наредните генерации ги ја сметат како имаме црните години и година која што не посакува повеќе да се повтори во Битола. Ние ги гласаме против, токму поради овие причини кои што ги направив јас и моите колеги. А вие ќе бидете дел од таа историја која што поддржава завршната сметка на буџетот на општина Битола, која што ќе биде прогласена за една од најтешките и најценните во неговата понова историја.